Се собрале комитите, се собрале комитите, ке ми одат суво поле, ке ми одат суво поле. Толку? Браво! Ние не сме иначе комити, сме заложници, види го со пиштолот, него има свртено. Ама тоа е тоа. Епа, добар ден, добро вечер, зависи кој кога гледа. Денес имаме нова емисија, како што можевте да видите на сам почеток. Ова е патриотска емисија, сериозна ќе биде многу. Лажам, нема би сериозна многу, така, кумба? Или сериозна, или Ќе пробаме. Е, гледаш што закани работиме, значи, ќе пробаме. Ве молам. Ма за ВМРО гласав, немој да ме пукаш таму. Оправда. Денес на гости ни се нашиот добро познат битолски бренд, Битолската коњаница. Битолската коњаница е, јас ќе го речам проектот и така велат, овие од ВМРО велат проект, проект. Дечките имат настапи, настапувате на свадби, настапувате на разни видови на настани, Чуруко знам си пеј, настрана и тој свадбичина, мадбичина, па ми помага дома нешто со станот, со бојадисувањето, сегде те има. Да. Врзани се, врзани се. Јас мислам, Џоле прво ги спрема зето невестата, ги стрижи фризури, после му пеј на свадба, да. Одат до дома се преслекват и му одат како комити на свадба. Да. Се е спремно. Го заборавајте да Пајтоно, брат. И Пајтонове, да. Сега со којној не сте дојдени, ама којноите ги имате. Не, офицерски се врзавте. Офицерски ги врзавте? Супер. Имам и снимка, ги снимив. Ај да се представите прво на почеток и да си кажете секој за себе шо улога си имате во Битолската коњаница. Од Ѓорги почнуваме, до мене си. Од војводата почнуваме. Од војводата. Фала многу за гостопримството. Ова е еден подкаст битолски кај што треба да стани европски, јас мислам. О, европски. Па, кога ти благодарам. Кога може некој што две чисти нема да има подкаст, зошто нашето битолското да не го направиме европско? Кај што сакаме да си се пофалиме со она што е наше и е. Ај ќе се пофалиме сега со ова, значи нас има што не следат многу од диаспората. Популарни сте, а? Да, да, браво, Германија, браво. Така да одиме на тоа. Јас сум Ѓорги Стојчевски, претседател на и основач на Битолската коњаница. Сето ова дојде до она да го тераме македонското, културата, традицијата. Ние сме со брат ми заедно адевме 11 години на играорна и она културата и традицијата ни е нас во крвта. Во вас и го носите да имате желба да ја ширите и да, како да речам, да ја промовирате на некој начин за да не се забора едноставно. Па, во денешните времиња како што дојде малце, знаеш, па, избегаја вредностите, да, избегаја. Да. Така е, значи сакаме да покажеме на младите, да ги мотивираме младите да си ја сакат татковината, да се држат кон културата, кон традицијата. Пример, ете ќе кажем, кога одиме со коњаницата, пошто тоа е првичниот проект, Патот на Илинденците, таму 7 дена децата многу, многу, многу малку го користат телефонот и функционираат. Така. Браво. Функционираат. Па види, Ѓорги, ова е вистински патриотизам според мене, баш сега пред некој ден го гледав на оваа тема збореше Игор Џамбазов, што е патриотизам, а што е национализам и фашизам. Така да, сакањето на својата земја и да најдеш начин како ќе ја представиш во најубо светло, тоа е вистински патриотизам, што денес е и реткост. Па има извртена слика, ми се чини, за патриотизмот. Знаеш, со годините, да, тоа сето од политиката дојдено е. Точно. Ама дечките, на пример, со тоа што го прат, мислам дека е тоа, она, вистинското, што ви имате желба ваша да ја сочувате, да ја промовирате и па и да ја развивате свеста кај младите, па, ете што викаш. Така дојде од една идеја кај што јас сакав да одам да присуствувам на коњаницата во Крушево. Дојде до идеја да си направиме тука коњаница, брат ми ме поддржа во тоа и после тоа и други членови. И стигнавме пет души првата година, па после 10, па 15, па 25, на крајот сега, еве, имаме и дури 30, може и 35 Значи, да вие го, цел ансамбл да го сте. Поминиме. А колку време е од основањето до сега? Ова е шеста година. Шеста година. Да, шеста година. И имаме интерес, дури имаме и поддршка од нашите, од диаспората кои се сидат, специјално сидат за Коњаницата. Пример, ете, брат ми е од Германија. Тој специјално за Коњаницата си иди за да јава. Имаме другарче што од Австралија. Така. Христијан, тој си иди, дури и спонзорство собира таму за да може да успее, пошто ние не сме А брато помага за Германија за настапи? Брато е менаџер, почна. Браво. Менаџер, коњаник, менаџер, војвода, се. Така, Да, дечки, викате дека постоите 6 години, јас искрено за Коњаницата разбрав пред некои 2-3 години. Така да, кој е според вас некаков си настан што стварно по тој настан луѓето почнаа да ве учат, ве турна напред, да речем, и станавте популарни и барани? Пошто, како што знам, сте многу доста барани на свадби посебно, како изненадување за гостите. Точки што ги Да, што ги да. правите Да, на свадби. Па мислам дека свадбите најмногу не турнаа напред. Така, така. Мислам Значи, дека секој свадбите сега не турнаа точно. напред заради Со тоа што социјални мрежи сите Да. прават рилс и Да, заради тоа што поголем дел од публиката снимат, сликат, објавуваат на социјалните Така, се мрежи, шири. Тука едноставно се шири нештото, а и да ти кажам искрено, ние и деца бевме кога почнавме, значи многу имаше пораснаа со Коњаницата. Да, да. Не знаевме салам за социјалните мрежи, за да се промовираме, за маркетинг да правиме и ред други такви работи. Немаме можност за да платиме за маркетинг, туку си го правиме самите маркетингот и не го правиме. Се, ама се она што е интересно, уникатно и добро, ќе се промовира самото. Не го правиме ние она да биде извиличено нешто, Да. Така, туку се што е природно, Природно. се што е наше го тераме напред. А Чоручево природно го најдовте, се најдовте. Не го сакам да го прашам, оти многу безобразно се седнати, двајца близнаци со стап на средина, ме сваѓаш? Многу безобразно изгледа. Да, иако не. А ти, Филип, си од почетокот со нив или се Не, не сум од почетокот, ние се знаеме многу време, многу години, и јас исто така бев играорец малце повеќе од нив, тие 11, 12 години, јас веќе 20 години Ја надминав седум. со играорната. Да ти кажам, брат, тебе една работа. Значи, не можам повеќе со тебе. Играорец. Во Битолската коњаница, бенд, тоа што си работиш, што ти е основна работа. Значи, не, сегде не можам повеќе со тебе. Не, не. Сегде се појавува. Нека Јас сум стане. брат, и јас имам брат близнак, затоа така. Кај е? Кај е, брато, близнак? Имав Да, не квалира. Дека на ова сега ќе се надоврзам, имав една случка таква. Ми се дешава, кој што знаете, работам со градежништво, интериери и работиме кај едни луѓе, после тоа во короната имав едно количе така развозвав за дополнителни средства, развозвав такси и ми се дешава ги земам луѓето, адресата позната, одам ги земам луѓето. Оттаму заминвам, завршва демек тоа, заминвам вечерта на свирење, одам матура му свирам на луѓето. И ме гледа човекот, ми викам, ти си мене или имаш брат близнак ми? Значи му реновираше дома, па со такси ги зеде, па му свиреше на матура. Да, да. Ми вика, брат, ти си ми вика или имаш брат близнак? Да, Браво. затоа ти велам, не, не го можам, Да. не го можам. Ама па тоа е доказ дека ако сакаш сегде можеш да стигнеш на време и за се има време. Кога си Така вреден да, и способен. Јас би се инспирирал од тебе, ти немам време за ништо. Да, па види, јас затоа, јас Земи се ако спие тоа. Да. Јас Не, не спием, ама пак немам време. Јас му се восхитувам на она, на енергијата што ја има. Нон-стоп прави нешто, нон-стоп. Организираноста е многу битна, брат. Са јас барам 2,5 сати чорапи низ дома. Та таму ми бега времето. Е, па не знам, на чуруко му ги дават на тацна, може. Тацна, да, да. Еве ти чорапите. Тарем дома и Јас, пример, преѓам. наредени со тацна. Јас, пример, преѓам, устајките ги прават 27 минути, 58 секунди, 30 стотинки. Браво. Ори. Браво. А шо финта има за вака да стојат, бе, сериозно те прашувам? Лак бе. Вешти Ама раце, како ги правиш вака да вешти стојат? раце, брат. Вешти раце со Да. сучење? Да. Одлично. Чуруче, ти, кажи ми кога почна активно и знам дека сте сите сте така патриотски надахнати и настроени од секогаш. Ти свадбите, да речем, горе-долу ви се што ги свирите и настаните со некои песни, на пример, кои што јас и кумбата не ги знаеме. Полека со тој пиштолот, преге во мене ти е. Ќе ве научам, да. Јас да го држам, ако не. Па држи го. Држам јас, ако не, малце вака. Да те фати и патриотско. Ме, прв пат ве видов да настапувате кај Јоцо на свадба. Стварно бев воодушевен, вие не само што имате одлични настапи, него и сте одлични како луѓе, сите сте топли, сите сте фини. Како ги спремате тие точки, како ги наоѓате песните, како сето, како се одвива тој процес? Ланските свадби поминаа во малце поинаков тек. Сега сме А малку на кај тебе микрофон. Сега сме малку поспремни. Работиме, брат, правиме проби, вежбаме, се трудиме, Смислуваме да, хореографии, хореографии нови. Си правиме наши, мислам, искуството наше, Така, ние така, така. не се нашите хореографии идентични како во играорните, пошто не се сите играорци со нас што се, ме разбираш, кај Така, си има така, така. секој што е што сака Член. од душа, од срце да го сработи Така. нешто, тој е добро дојде. Добро, сепак вие не одите таму да играте оро, Да, не сме кажувате ансамбл, едно да. шоу, сепак Да. имате шоу. Да. Немој. И работиме, активно работиме на тие. Имавме сега две гостувања во Германија, кај Да, видов дека Бате. имате. Задоволни од Бате луѓето? ќе кажи Па, за таа работа. Не знам, ете, тој може да кажи за тоа, таму луѓето, познаниците, негови пријателите, како си Какви помина, беа ние си реакциите, поминавме да. Па са види, пола Македонија е во Германија. Чим во 3 месеци два пати не побара да одиме, се надевам дека било добро. Супер, супер. Кажи ми, кој е во прва борбена линија, кој е најизлигаен од свајките, од бабите, кој го бацват најмногу, кога ќе одите вака, изненаџење на свадба? Некој мора да го крка. Абе, зето, брат, многу го крка, да. Не, мислам од А, екипата од ваша. Нашата екипа, Војводата. Војводата? Војводата, Да, тоа. да. Па само тој има вакви мустаки. Да. Дури имаше пари кај што Сакат бабите брада, а? Од имате еден член во екипата, само тој нема брада. Двајца се. Двајца се? Тој е Никола Ќосета. Јас ако бев, јас ќе бев без брада. А ти мојата е трчај, трчај, сопни се. Македонски Да. математика празен. Празен, скроз. Знаеш што ме интересира, дали кога ги правите точките или за настапите, дали црпите некои материјали од интернет, од некои стари снимки од настани фолклорни или такви работи? Дали може и гледате, не знам, филмој стари што биле со комити, со такви работи, да ви инспирира и нешто такво од таму? Во глобала, ние нештото го направивме за изненадувањето. И да биде типична македонска свадба. Значи имаме многу наши филмови, многу наши приказни, што биле, што потекнуваат, значи нашите корени потекнуваат од тоа и ние со разговор со Чуруко или со разговор други, пример Никола Варистевски, нашиот другар поддржувач. Поздрав до Никола. Поздрав до Никола. Се консултираме со меѓу нас се консултираме и си даваме идеи каде што ќе биде поубаво. Пример, оваа хореографија што се представивме во Германија и наредно ќе имаме уште две други хореографии. Баш ги смисливме попат кога си идевме во Германија. Па, тоа беше и инспирацијата, кога најмалку очекуваш. Таа е хореографијата заедно со Чуруко ја смисливме. И тоа седевме в кафана, го испраќавме на другарче. И по колку време од прилика ви трае една хореографија? 15 на минути негде. Хореографијата се Значи се облеквате еден сат за 15 на минути, после се слеквате еден сат. Не се слекваме одма, брат, остануваме, да, малце остануваме меѓу луѓето, пошто му е кеф на луѓето да изиграат со нас, да бидат. Да, јас сум бил Дедо Мраз, исто е. Се облекваш 2 сати, малку меѓу децата и после се слекваш 2 сати. И значи сакаме да го направиме нештото да се почувствува народот како на македонска традиционална свадба. Така, имате тапан, мапан, тоа секако што си носи тапан, редот. Зурли, гајди. Значи, сите свирите на Ако некој што имате хореографија со трудна невеста, ќе ме земите мене, се надевам. Да се Цвета ќе видиш ти, Цвета. А, дечки, знаеме, политиката е таква каква што е. Сега би го прашал Гоце. Мислам дека е по вмешан во таа работа од вас, пошто е во Германија. Прашањето ми е за знамето. Ова знаме, како што знаеме, веќе забрането да го вееме настрана од Македонија. Мислам, забрането во Македонија, ама никој дома ништо не ни може, што сака веќе правиме. Ова знаме е забрането само во Грција. Само во Грција? Да. Дали во вашиот настап во Германија Смеевте да го носите, да го покажете и така натаму? Никаков проблем, не може Не никој смееме да да се направи. Појаваме без ова. Никаков проблем, никој не може да ни направи, заради тоа што ова е наше знаме и има доста Македонци што, пример, во Германија на балконите имат 16 крако знаме. Така, така, така. Значи, без ова знаме ние нема да се појавиме на никој настан што ќе го организираме. Супер. Ти од Германија менаџираш колку што можеш за таму, за настапите, така? Да. Колку што разбрав. Јас се трудам да ја негувам, да речем, традицијата во Германија, пошто има многу мал дел на такви организации. Повеќето организации гледат да дојсат српски пејачи, Да, да, да. да дојсат српски пејачи, да направат профит и тоа е тоа. Дојдовте, испеевте се, Која генерација се македонската заедница таму? Имаме луѓе што се одени уште пред две-три генерации, ама сметам дека сега во последниве 5-6 години многу млади се заминати, зборам помлади и од мене и од вас. И за нив треба вакво нешто да се негува, пошто многу брзо ќе го изгубат. Па да ти кажам право, има тие луѓе што се по над 20 години веќе почнуваат да имат и внуци таму. Така, така. И знаеш како, има многу, тоа е болна точка веќе за мене, се јас можам за мене да кажам, каде што македонскиот јазик не го збора. Не го збора. Тоа е се до фамилиите, да речам, што не му покажуваат на децата. А сега, благодарение на УМД, ќе почне со изучување на македонскиот јазик во Германија. Значи, дечките се трудат за да остане македонштината, да речем, во светот кај што Така, така, кај што така. имаме луѓе. А види, не може се наеднаш, некогаш почнуваат од, еве во Австралија кога бевме, малечко дете не збора за жал македонски, а вика: "Mom, let's play oro, let's play." Значи ората ги знае, по полека ќе го научи јазикот и се, па веќе имаме школи на македонски јазик доста таму, зошто да не и Германија, барем Германија ни е во дворот што се вика. Да, Германија многу побрзо можеме да праќаме и професори и така натаму. Да, види, сега се почнати онлайн, сега се почнати онлайн со тие настави. И да ти кажам право, тоа правевме муабет дека има голем интерес од децата, да речем, од луѓето, македонците што се во Германија. Така, така. Види, интересна работа е што вие, на пример, вие сте фолклор. Тоа е многу уба работа што не е ова сега школа, па ќе учиме, па треба да учиме. Едноставно вие во цела композиција ваква каква што сте, од народна носија, од оружје, од сите тие работи, од знаме, со точка од 15 минути можете многу повеќе да му однесите, да му донесите на тие луѓе таму, него ли да тој да учи школа или било како. Па, вие можете интересот да му го пробудите едноставно, Да. зашто самата појава е сега ако идевте овде. Чувството за припадност, тоа е. Да, зедов да ве снимам, оти стварно е појава. Сега имавме таква ситуација во Германија, каде што околу 500 души, веруваш дека немаше човек што седеше на столчето и да седи и да не го гледа нештото. Да. Тоа беше како една врста на изненадување. Тоа беше изненадување за присутните. И само што затропа тапано, само што влезе војводата и почнаа сите да станат. Ги исфрлија столиците сите. Јас да ти кажам прво, кога ги видов, да речем дека Па ако сите влегва сега станат и вака се со трема пиштолот ме ќе фати. станват нормално, Значи, страв трема, му е. Немам трема. Веќе 11 години знаеш како Да, играш, ора. Те те пукам. Нема, тремата е изгубена. Изгубена. Точно, Ама точно. овај пат трема ме фати. Ама таа е позитивна некоја Да, трема. позитивна, позитивна трема. Затоа што имаше одлична реакција од луѓето. Да, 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 веќе гледаш ти 500 души стануваат, те со аплауз те пречекуваат, тоа е, значи. Дечки, колку дека имате вредиш нешто. целосни униформи вака спремни? Вакви униформи? Да. Целосни униформи вакви имаме 30-тина. 30 униформи вакви. Браво. Заради тоа што Крушево, кога ќе одиме, тука почнувајќи од офицерскиот овде, Така. Во носија цел божи ден јаваме до Цапари. Во Цапари имаме голем настан, каде што лани изненадувачки беше што собравме 2500 луѓе. Браво. Браво. И тоа не беше многу рекламирано, не беше, да речам, се од мене на тебе, на, Така, од на рекла другиот, казала, третиот, да, рекла казала, народски кажано. И сега имаме еден проект со Чуруко заедно, кај што тој ќе биде Чуруко. Да, со бендот Да, на сите Чуруко, заедно, всушност, Уникат бенд? Да, Уникат бенд. Всушност направивме една соработка, Уникат бенд и Битолска коњаница, и за сега одлично ни оди. И сега справаме еден проект на ова година со Господ напред, заедно со нашиот Мими. Три патриотски Господ да му дај. Три патриотски песни. Така. Од кои тие три патриотски песни ќе бидат со видеозапис. Ние се потрудивме, стапивме во контакт со сите тие што се регуларности да биде се како што треба со ЗАМП, со тие работи. И ни дадоа одобрение, сакаме да направиме еден видеозапис што ќе биде како Како краток филм нешто? Филм. Слично нешто, да. Составен од повеќе песни. Да, три песни, три песни, во сите три песни се отпеани војводи. И дали меѓу песните, дали како ќе биде, тоа уште не е дефинирано. Имаме веќе и сценарио, ние сториборд. Сториборд. Сториборд, така. Сториборд. А песните постојат или се ваши компонирани? Постојат, не. Постојат, тие се само вие наоѓате такви песни, само авторот што ги знае и вие. Па значи, тука браво. Е, тие што ги знае, изумрени се, оти беа стари по 100 години. Тука авторот е народот. Песните се за војводи од Битолскиот регион, Прилепскиот и Крушевскиот регион и Демихисарскиот, каде што тука се движело Илинденското востание. Замислете, во Цапар има загинато 93 илинденци. Нормално, и како би ги запамтиле цел живот? Човекот дал живот за тоа, ги ставале по песни. Ќе се пее песната, ќе му остане името, што викам, како што рече Дуле, патриотизмот тука добива една димензија каде што секој еден грабнал 16 крако знаме, пошол на митинг и тој е патриот. Точно, точно. Значи тука кај нас тој другиот национализам за кој зборавме, тоа не е поврзано така со никаква партија, со ништо. Ништо немаме. Ако гласам за СДС, може да бидам во коњаницата. Првен треба да положиш еден тест, Точно. па после тоа да Ама во тестот нема такво прашање. Да? За кој гласам? Во тестот нема етничка припадност, нема верска, нема верска припадност, заради тоа што тука на овај дел имало и турци кои што се бореле за ослободување. Точно. Ние имавме па и албанци, нели? Да. Имавме таква случка што едно дете турчин дојде да јава, 2023 година дојде да јава и другите демек, е, вие што направивте турска коњаница, направивте вие вака, вие така. За лајнарење први сме. Значи, ние. Тоа да, и ние годиме чекор по чекор, успеваме чекор по чекор заради тоа што не сме партиски определени. Е, па сега тука малце ќе се надоврзам, можеби нема толку врска со партиите, ама ајде да речиме. Спомнавте проект што сакате да го правите со видеозапис, како краток филм и така натаму и така натаму. Финансиите. Се проблем, ама не се пресудни. Ето, имавме претходно емисија со Пискачо за фудбалскиот клуб Генимале, многу многу уба приказна, кај што Да, свака му час. Свака му час, кај што луѓето со желба голема и со љубов кон тоа што го прават, си остварија многу големи работи за локален клуб. Истото може и кај вас да се случи, меѓутоа вие имате еден друг момент кај што вие диаспората, вие на располагање на некој начин, затоа што одите и кај нив и за ова што го правите, тоа е нешто што тие најмногу го сакат, ми се чини. Дали мислите дека ќе добиете некаква помош, оти вие не го правите за вас лично, за дома, го правите за општо добро? Јас сега ќе ви кажам дека првото нешто, кога зборнавме со режисерот и тој што ќе ни го снима проектот, кога му го кажав сценариото, сценариото го правев лично јас. Значи, јас сум тој што можам што истражува пред што се. Истражува, што е вмешан во нештото, вметнат во нештото и мене тоа ми е обсесија. Така. Како на Јоцо што му се обсесија моторите и колите, мене ми е тоа. И кога му го кажав сценариото на самиот режисер, ова рече, брат, ова е страшно добро. Страшно добро. Дај, реков, да седниме да зборниме за финансиски средства, за буџет, за ова, за она. Ќе зборниме, рече, тој е само моментално Австралија, чекаме да се врати и да Агитира стартоваме. Сега таму, Да, вероватно. Кога разговаравме со Мими, пошто Мими ќе ни го прави аранжманот за песните. Така. Ми рече, ова вие ако не стигните светско нешто да биде, така, ќе биде за страмота. Е, се тука сакам исто. Дали има некакви опции во Министерство за култура, во општина или било каде да вие аплицирате со готов проект и да добиете средства? Значи нема врска кој е на власт, тоа неќем да го збораме. Да. Небитно е. Ова е проект што е за Македонија, така? Да. На жалост, јас ќе си дозволам да кажам, заради тоа што јас сум повеќе со тие финансиските работи, на Чуруко му стакна музика. Што не можам да се мешам во тие работи. Не треба секој во се да. Секој си има свое нешто кој што така си функционира. Ти велиш општини, ти велиш Министерство за култура. Лично ќе кажам дека му се јавив на министерот за култура. Министерот за култура рече, повиците се поминати и не можеме ние директ како Министерство за култура да поможеме на здружение за да го направи нештото. Општините, благодарение на општина Новаци, благодарение на општина Битола, имаме добро разбирање. Добро. Али и други околни општини, како Демир-Хисар, како Могила, како Прилеп, пошто тие најзасегнати се тие, да речеме. Пошто таму се дешава нештото, треба да ги бараш со пушка. Па парно да одам со пушка да ги барам. На телефон му ѕвонам 27 пати, 30 пати и никако телефон да кренат. Така. И дури сум спремен да одам до погоре кај што би имал разбирање. Разбирање. Ме сваќаш? А иначе проектот ќе се снима. Ќе се снима, ќе се снима проектот. Фала на Господ што имам околу нас луѓе како вас, како Мими, како режисерот и луѓе што не поддржуваат финансиски. Ние не бараме за нас. Така, така, јасно е. Ние бараме за да го снимиме нешто. Вие сите си работите друга работа, си живеете. Се надевам и униформите сами си ги плативте, така, да, сами си плативме и ќе имаме башка униформи за тој спот. Тој спот ќе биде целосен филм. Така. Целосен филм ќе биде. Е, ако не ме викнете статист да лежам негде со чоканчето, вака, нешто да правам. Ти можеш под круша. Јас Грц сум ко Турчин, не можам да бидам Македонец, шо? Јас немам устаки, ќе направиме нешто. Ќе нацртаме еден од косата на која жена ќе сечи повеќе од косата. И во турските серии за Турчин ме зема, никош не ме зедоа за комита. Не сум јас, значи. Со фез ко ќе ти клајме, прав Турчин ќе бидеш. Па ти велам јас. Си го загина фезо, јас не знам кај ми. Еј, шо велите, едно кратко секундиче од паузиче да направиме. Ајде, на пауза. Да. И се враќаме, малце позабавно ќе биде. Рана пролет, скоро пладне, ништо не правам. Па се решив низ Битола јас да прошетам. на стари места кај што растев, да поминам, на младоста да се потсетам. Немам некои нови деца, не ги познавам. Затворам за миг јас очи и се сеќавам на ова исто место, безброј ноќи неспани. Рујно вино, гитари, песни до зори. На ова исто место, безброј ноќи неспани. Рујно вино, гитари, песни до зори. Ова е за сите вистински другари. Еден живот, една младост, едни другари. Кога сѐ ќе мине, само стари спомени. Една љубов, една желба неисполнета, но ништо назад пак не се враќа. По долго време очи свои тешко отворам. Влажни се, но никој тоа не го засега. На сатот гледам, веќе време е да заминам таму кај што припаѓам. Полека се враќам назад и размислувам, што ли сега јас да сторам, што да направам. Застанав, се насмевнав и реков: сега знам, добро ќе се напијам. Застанав, се насмевнав и реков: сега знам, добро ќе се напијам. Еден живот, една младост, едни другари. Кога сѐ ќе мине, само стари спомени. Една љубов, една желба неисполнета, но ништо назад пак не се враќа. Браво, браво, човече, бе. Браво. Кико, дај вискито, бата, него горе. Така е секој што кажа во песната, само дека ќе се напиеш, што не го верувам, знам само вода пиеш. Ќе се напијам, брат, вода. Нема повеќе емисија, вискито дај, чашите ќе истуриме водите и продолжуваме, тоа е тоа. Ќе си седниме кај што си седевме? Може, бе. Сакаш таму да седиш? Јас да ја водам емисијата? Да. Ама ајде, седи, многу тешки прашања ќе ти поставувам. Постави ми, спремен сум, брат, јас во секој момент. Слушај сега. За време на паузата со Ѓорги зборнавме дека, овај, организираш тури. Зборавме дека сакаме со кумбата коњи да јаваме, да, немаме јавано никогаш. Да, да, да. Кажи ми малку мора да се деси турите, зборам за луѓето да знаат дека не е само вие ова што го правите со вашите настапи, дека ти си работиш и со некои други работи интересни за луѓето. Е, па вака, сега не е само јавањето на коњи на Илинден, не е само снимањето на спотои, не е се само свадбите, не е само Пајтон. Пајтонот во Битола кој го употребив за прв пат јас после 30 години, јас го ставив во употреба. Браво. И тоа за снимање на спотот на Милениум групата. „Ќе те шетам по широк сокак“ песната, таа е стварно многу добра песна. Чурукот да не го поправаш. Пајтоно? И таму си го туркав да запали. Туркаш да запали. Тука имаме и едно нешто што стварно вреди за овие простори, за овој битолски дел, за Баба Планина и за сите знаменитости што ги имаме. Почнавме со работење со тури. Јаваме, Така. Имаме туристи кои што идат и јаваме до, пример, ете, сега ќе кажам до Ротинско езеро, едната тура ни е, другата тура ни е до Свети Ѓорги и Свети Димитрија манастирите двата во Магарево, кои што се стварно прекрасни објекти, мислам, стварно прекрасни манастири. И преубава е природата, што можеш да гледаш цела Битола и да го дишиш она најубото. Чистиот од Битола, воздух. Чистиот воздух. Браво. А кажи ми, како можат, пример, да ве најдат луѓето да закажат една тура? Те, не знам, се преку социјални мрежи, имаш телефон или, не знам, веб страна или било како. Да, ние работиме најчесто на Facebook и на Instagram, и таму стои мојот број, 079. Битолска коњаница сте на Инстаграм, пише Да, Битолска коњаница на Инстаграм, на кирилица и на Facebook сме исто така, и телефонскиот број 079 Мора кирилица, се знае. 34, да. Кирилица да се негува. Да, да се негува културата, традицијата. Имавме гости од Франција, имавме гости од Австралија, нашите австралијанци кои ќе си дојдат, стално ги барат тие тури. Имавме од Молдавија гости. Браво. Од Малта имавме гости на еден пријател наш, пријатели, што сакате да направиме, тука ми не знаеме шо имате, ово, оно, и овој му вели, ќе ви дам сафари да правите. Сафари? Кај има тука такво нешто? Така. Такво нешто тука кај има? И ми се јавува, дали можеме да направиме таа работа. Затоа е, брат, во секое време. И тап гостите ги качваме на коњи. Си ги одиме првен, се дешава една мала обука, каде што и да не знае човек, така, ради безбедност, да, заради безбедност, го обучваме мал дел со основните работи и потоа тргаме на пат, на турата, каде што одиме, се движиме полека, ако се опушти толку многу, да речем, јавачот, дури може да забрзам или галоп да А дали сте размислувале, на пример, не знам, до езера горе да има тура, некои подолги, поголеми тури, или не е то, не знам, здраво за коњите? Ма не знам што коњ тебе до езера ќе те однесе. Не знам, затоа прашувам. Некој расен. Салам расен некој. Е, заврши со дискус хернија на крајот, кој Да, сме размислувале, али Пошто знам, порано имаше, пример, тура со магаре горе до Големо езеро. Па, не. Со магариња. Со џипови има, со мотори има. Така, така, така. Со џипови. Со коњи, со коњи треба да го направиме нештото да биде два дена. Да. Со преспивање, со преспивање таму на езера, заради тоа што сепак од Нижеполе или од Дихово да одиш до езера е малце поголема тура и е напорен терен. Значи, и пешки да одиш не можеш да одиш, нека моли и коњот да оди. Така да, тоа е во наредно. Ако набавиме некој убав простор таму кај што на Пелистер, кај што можеме да ги чуваме и да правиме ранч, пошто бевме нешто преговори со државата, ама државата Имате идеја за ранч, тоа е убава работа. Да. Да, тоа е од самиот почеток и се водиме на тоа. За сега работиме на тие нешта, одат бавно, како и коњаницата што се движеше бавно, али сепак на крајот од денот ќе го видиме резултатот. Колку време ви траи патувањето до Крушево кога ќе тргате? Сега треба да се спремате, јас мислам, че не се ближи. Да. Кај да е, треба да тргнете. Треба да тргнете. За повеќе работи се спремаме наеднаш. Да, што е сега најглавното за што се спремате? Па, моментално главна тема ни е проектот. Проектот со видеа. Сака многу посветеност, многу работа и, мислам, коњаницата која ќе биде за Илинден и тогаш треба. Како е турата? Спомнавте, стигнавте до Цапари, кажавме до Цапари правите настан. Од Цапари правиме настан со музика, со македонски пејачи, не викаме српски, да се разјасни. Македонски пејачи, каде што ќе го направиме и настанот наш, таму ќе имаме и презентација на она што играме ние на свадби. Така. И во Германија, и во ова таму. Кога можеме да го играме во Германија, можеме да го играме и тука. Се со цел да му прикажеме на народот што ќе дојде и што не поддржува и на уба приказна, на уба гледка, потоа продолжуваме за Стрежево, во викендицата на Чурукот преспиваме. Не збира сите. Не збира сите. Абе, колку коњите имате на глава клатна за вас. Али, што е најинтересното, ние и кампуваме. Ги учиме децата на кампување и ги мотивираме со тоа што јават коњите, ги јават, се обучват едноставно да бидат самостојни. Така, и во природа да знаат како да и во природа како да функционираат. Не се галени, и чупиња идат со нас, Нормално. И тие не се галени. Нормално, нормално. Потоа од Стражево одиме. Чупината се веќе многу појаки, поимуни станати од машките. Да. Веќе. И тоа е една тема за разговор. Една тема за разговор. Да ги поздравиме сите чупиња што јават. Што јават. Кај нас во Коњаница. Поздрав до сите чупиња што јават. И тие што ќе јават. И тие што ќе јават. И од Стражево одиме во Свети Петар и Павле манастирот во Смилево. Смилево, тоа е еден преубав манастир. И да го поздравим исто така човекот што го одржава, тој сам го одржава, тој прекрасен манастир. Ако не сте биле, да појдите таму. Смилево, Свети Петар и Павле манастирот. Заедно ќе Преубаво. Можеме да појдеме заедно. Можеме да појдеме заедно. Во вилата ќе одиме. Кога сакате, добре дојдени сте. Сношти заглавивме таму уште, затоа сме мамурни. А, затоа 10 минути. Многу вода има испиено, мамурен е сега. Езерото половина. Од Слепче одиме за Овие сите што ми кажуваш како чекпоинти застанате, правите пауза, се преспива, сега се преспива. А, се преспива, така. Преспиваме, во Смилево преспиваме во конаците во Свети Петар и Павле. Така. Сабајлето ќе станеме, ќе си доручкуваме. Доручкуваме, знаеш, се едно друго ќе си спремиме, ќе си запалиме свеќи во црквата. Ќе не испрати домаро, да речеме, и тргаме за Слепче. А како правите са, може глупо е прашањето, ама не знам. Со храна, со сите тие работи кај носите, има таму ве чекат на сите чекпоинти, да, организирано вие како? Имаме екипа што се вика логистика. Значи логистички потковани, не само со коњите потковани. Да, подучени од изминатите години. Секоја година нешто се учи ново, како треба. И направивме, мислам, има секоја година, ама ланската година беше добро организирана логистиката. Дури вода да не му фали. Да, и комбе имавме полно со сите нармирници што ќе треба, мотор имавме што ќе оди патот напред да го чисти, џипови назад по нив да ги пратат, да биде се под конец, да не фали на никој. Само немавме, со извинение, тука некој да пуштиме, не, некој да пуштиме да ги чисти гомната од коњите, пошто народот многу не плукаше заради таа ситуација, пошто не сме ги чистиле гомната од коњите. Па за ова, да ти кажам, онакви. Не, не, ова година ќе му, пошто комуналец е веќе општинско, да речам, претпријатие, ќе одиме, ќе платиме во комуналец за да го и чистат, пошто Па и тоа е господска Пошто му смета на некој, да. Да, да. Тој треба, ќе се исуши, ќе ја дувни ветрот. Значи, ако ме видиш негде пред Смилево затрчан, кај одиш, ќе ти речам, абе, с денчиња носам за кабуките, да каснат, и е во логистика. Да, да. Исто така продолжуваме за Слепче, каде што имаме и таму голем настан. Лани беше за прв пат и имаше негде околу илјадатина луѓе, што ние бевме изненадени од таа бројка. Таму беше Дарко Стојановски ни пееше. И од Слепче одиме за Бирино. Добар пречек. Да, таму, значи, сегде имаме добар пречек, да, сегде имаме луѓето, да, се преубо не дочекват. Значи, од таму одиме за Бирино и од Бирино одиме за Крушево. Ова трај 7 дена, од кои 5 дена патуваме и 2 дена сме во Крушево. Е, сега оваа година имаме за цел да направиме едно во самото патување едукација за децата. Имаме историски книги од кои читаме, им кажуваме за илинденците кои тука на овој регион делувале, да, во секоја една локација. Потоа имаме интересни игри. Во самото, да, во самото движење имаме интересни игри. И на крајот сега оваа година во Крушево на 1 август, со Господ напред, ќе имаме и презентација на нашиот проект. Одлично. Кој го работиме. Така да сите што сакат да јават во оваа прекрасна фамилија, ќе речам, пошто ние сме сите како фамилија, сите се дружиме. Е, сега на 7 април полагаме цвеќе на гробот на Методија Патчев, која загинат во Кадино село Прилепско, од кај што потекнуваме ние, и таму имаме, правиме дружба. Тука ни идат и на гости Струшката коњаница, од Струга коњаницата, со дечките преубо си функционираме, да, поздравиме многу. И така да. Имате некој податок колку коњаници се во државата вака? Имате? Е, во државата има многу. Во градот има само пет од кога отворивме ние. Да? Да. Кај нас? Да. Браво. Да. Мене ме интересира Гоце од Германија, кога си иди, како прави, шо прави, излегва од работа, влегва, ти многу настани спомнувате, мислам дека и мачно ти е тебе. Мачно са, не велам мачно, временски мачно, дали можеш да постигнуваш. Да ти кажам право, јас појќето што го работам, гледам да бидам во тие поголемите проекти, да бидам, се, фала му на Господ, да го поздравам газдата кај што работам во Германија. Значи, секогаш не поддржвал во секоја ситуација, Дејан Кржовски. Не поддржва во секоја ситуација и немам никаков проблем за слободни денови, да речем, да ми даде. Добро, наше, затоа да беше шваба, не му значи јаницата. Да, да, да. Значи, тој, значи, Дејан Кржовски, Горан со Розмаринс, кетеринг служба во Германија, во Швабах. А, затоа ти вака буцка смиси, да, кетеринг. Да. Тие се едни од најглавните, да речем, поддржувачи на Битолската коњаница, додуше имаме и други, да речем, од Германија, имаме Диме, кој живее блиску до Нимберг и тој ни помага доста за коњаницата, а по потекло е од Битола. Да го поздравиме и него. Значи се држите. Се држиме, да. Тоа е убаво, да, тоа е убаво да се слуша. Се држиме, се Сегде не има држиме. На секој И едно чекор. Многу битно прашање до тебе, дали додека работиш ете Германија те нема, ти имаш свој коњ, бато што ти го рани, што ти го чува, што ти го пази, или сите се негови? Ти кажам право, Нема моје твое. По процедура се сите негови, оти значи тој ги рани, тој ги да се гледа. грижи, да. Мене само може да ми каже некој другар, некој пријател дека коњот се отпуштил, да не излезе напад. Треба да оди да се собере, Да, некој ама да го кога ќе собере. си дојдам, да, како сега што си дојдов, првиот ден си дојдов и одма појдов кај коњите, си го зедов другарчето Пискачо со син му. Моторџијата, Да, моторџијата. Со син му и си заминавме на Баба планина. Да Па се види, прошетаме. вака по се ова што слушам, сите тројца, и верувам и повеќе од другите членови, вие живеете еден подруг, имате подруг начин на живот. Па не исполнува нас, да речам, да одам сега во Епинал да си испијанам таму, да, или Тоа ми беше муабет. Или Равчекор да одам до 5 сато сабајле, ја, како сношти до 4 сабајле, седевме во вилата кај Чуруко, ние. Да. Значи, што повеќе време во природа, што повеќе време во шума. Значи, седиме ние заедно сите, како што кажав дека сме ние фамилија, сите дечки од коњаницата имат по еден свој коњ, некој има и пет и седум. И седум. Си имат и се дружиме и разговараме за целите на коњаницата, за понатаму како би се движеле. Така. И сегде сме добронамерно и појдени, со цел да прикажиме нешто и сегде не пречекват како што доликува. Да ти кажам искрено, тоа се осеќа, затоа што кога бевте кај Јоцо, кога дојдовте, на свадби сме гледале настапи, точки, ај ќе викнеш некој да ќе платиш да ти изигра нешто или да ти направи, вие носите душа некоја. Тоа се познава, сакам да речам, меѓу вас и затоа вероватно луѓето го препознават нештото. Да. Не е само ај ќе ги викнеме, па вие дојдовте, измафтавте со знамето, аха, и толку да си одите. Дуле, рачунај дека има луѓе од Франција што идат на коњаница, има луѓе од Австрија што идат на коњаница, од Германија и Австралија. Од Австралија си идат. Ма тоа сакам да ти кажам, се препознава нештото кога е вистинско, искрено и оригинално. Да. А не е само направено колку да земате пари. Вие од ова и не заработувате. Ако Ние даваме од свој Некој поддржувач, тоа сакав да прашам. Дали имате некој поддржувач и некој што ве поддржува, не мора да е со пари. Коњите се скапа работа, значи, Да. од ветеринари, од храна, од нега, од се. Во глобала си имаме сите посадено своји работи, засади кои се за коњите, ветеринари имаме, си соработуваме со сите ветеринари од Битола, дури имаме член, да го поздравиме Христијан, тој е ветеринар и е член на Битолската коњаница и сегде кај што ќе одиме со коњите, тој е секогаш со нас си тука. Имате, дежурен Значи, си да, имате. Голем поздрав до него. Поддржувачи од самиот почеток ни се Хемометал, Вемилк, Мајникот, Булевар ни е исто така поддржувач. Немате некој за вода, оти овој вода пие, Имаме, ништо друго не пие? Имаме Пелагонка, Пелагонка ни е поддржувач, додека Пелистерка Браво. битолски бренд, не Потешко е поддржа, малце да да, влезеш. не поддржва и тој не поддржуваше првите години, Пелагонка веќе е активен, да и поздравим од Премиум пиво, Скопско пиво, и тие не поддржуваат, пошто ај коњите ќе јадат јачмен и вода ќе пијат. Јавачите пиво треба да пијат. Точно. Да, ама безалкохолно што правиме за Мора некој да ги пази, бе. Шофер. Ги пази. Шофер. Шофер, да. Многу вода ми пиете. Да го поздравиме исто така и Булмано, Булманаем, кој што тоа е битолска фирма со градежништво и од самиот почеток е тој цело време со нас. Браво. Одлично, значи не сте сами сепак во нештото. Нека извинат и другите што Добро, не можеш стално не се да ги наброиш, да, али ги поздравиме во секој случај. Има многу и да. Му благодариме на сите што ви помагаат. Многу. Повеќето се приватни фирми, да кажеме, а општините имавме Да, секогаш е така. Баравме спонзорство од општина, ни даде само 40 блузи, општината ни даде само 40 блузи, и то не печатени, а јас во Германија си имам машина, да речем, што за печатење блузи. Си ги зедов блузите, си ги купив 40 блузи, други 40 блузи, да речем, си ги купив од Германија, ги испечатив и си ги дојсов. Значи, кој може еден приватен, да речем, бизнисмен, што да дај спонзорство, зошто општините да не дадат спонзорство, а ние граѓаните, да речем, ги даваме парите со даноци, со сметки, со казни во општинската каса. Па види. Значи, не зборам само, да не ме свати некој погрешно, не зборам само нас да не поддржат. Значи, има други млади деца што треба да се поддржат, ете, како, на пример, боксерскиот клуб Оцо. Да, значи, тие светски, да речем, медали носат тука во градо, а гледам дека многу малце е поддржано детето. Да, имаме приказни исто и Кико со моторот. За кросот, да. Многу, многу, многу битолчани што стварно зависат од мала поддршка и помош од општината. Многу се такви, ама то немаме ние, ми се чини, некоја развиена стратегија. Оти сега ти знаеш како ние можеме 1000 души да побараме нешто, можеме 2000 души да побараме нешто, ама сега треба да се направи некоја селекција. Да. Селекција и категоризација, значи дечките работат на зачувување на историја, идентитет и така натаму. Се гледа партиски, јас да ти кажам право. Бе, види, тоа во се е така, ама не мора да значи, треба да почнеме од негде. Треба да почнеме од негде, поинаку малце да ги решаваме тие работи. Вчера на дуќан беше едно човече, бе, Џули ми вели: „Кај можам да те гледам со коњаницата?“ И ко почна да му бројам на тој и тој спот, на тој и тој спот, девет спотои, Везилка бевме заедно со Уникат Бенд, па потоа на утринските емисии на Сител, на Канал 5. Значи, баран си за по спотои, а? Да, да, и еден од најубавите спотои го имаме снимено со инструментал бенд. Да. За последната песна што имат, спотот е врв. Нема излезено уште или излезено? Излезен е спотот, излезен спотот и има многу гледаш, па бевме и заедно со тебе кога правеа концерт. Да, точно. Тие се стварно YouTube канал си имате, така? Да, си имаме YouTube канал, си го користиме YouTube каналот, ние во фаза на развивање. Така, јасно. Ама ми е зборот, има материјали кај што Да, има материјали кај што можат да не гледаат, да. Супер, одлично. Ќе го пишеме тука негде долу, во екранот. Телоп ќе му. И да можат луѓето да ве најдат. Ви благодариме многу. Кажи ми сега, постот завршва со Велигден, нормално. И после одма мавате јако со свадби? Па имаме одма, како Уникат Бенд почнуваме уште од првиот викенд после Велигден активно да работиме, а исто имаме и веќе колку се, осум или девет, мислам, се свадби. Осум свадби. Осум свадби кај што треба, деветта во најава не е. Збореме свадби низ Македонија или само тука? Битолскиот, прилепскиот дел е претежно застапен, тука сме позастапени, има секаде, ете, стигнавме до Германија. Да. Со госпона пред имаме некои преговори со Абе, Австралија дур не ојте, не ве признава. Австралија некој да ги земи, оти тоа е. Заедно убо би било да одиме, ние ќе ги играме коњите, вие ќе ги играте. Да, вие ќе се играте таму што си играте. Може, понудата се прифаќа. Сакав да кажам дека имаме преговори исто да одиме и до Италија, некои преговори, да сме здрави и живи. Да, ме бенди све што сакате исто. Италија и Швајцарија имаме, и Франција преговараме исто така. Шведска имаме исто добра голема заедница на македонци, можете и ќе видиме и за таму. Види, и тоа дека спомна пре Секаде не има освен дома. Исто така и Хрватска имаме нешто во разговор. Имате соработка со некои слични, да речам, здруженија, како вашето фолклорни здруженија, кај што може ќе гостувате вие во тие земји со вакви, Во Италија, во Пијаченца сега разговараме за соработка. Таму во Пијаченца се сите македонци. Така. Голем број на македонци има и таму има македонски друштва и фолклорни друштва, ете, исто така и остваривме и соработка со фолклорните друштва во Нимберг. Во Нимберг. Каде што А имате учество во Илинденски денови во Битола, во настана? На жалост, немаме учество, заради тоа што Илинденски денови почнува на 26-ти, а ние тргнуваме на 26-ти. Да, така, тргнуваме на големиот македонски христијански празник Архангел Гаврил, на помош да е на сите. И така да не можеме да се совпаднеме, да. Ама добро, има фестивали светски, како Илинденски денови, многу низ светот, претпоставувам. Би било добро да ве видиме на некој таков фестивал, да се пријавите, застапувајќи го македонскиот фолклор. Како што гледаме тука, како што идат мексиканци, да, кинези, едно друго, сигурно има и други такви фестивали. Па тоа нас ни е во крвта со Чуруко, ние кога одевме на Игрорна, си шетавме така пола Европа, си имаме. Така, така. Ако не пола, 70%. 70%, супер, одлично. Да. Многу ми е кеф што имавме оваа емисија денес, зошто? Пак ќе речам, заради тоа што ентузијазмот за зачувување на своето, за промоција на своето, збораме за идентитет, збораме за култура, за фолклор, за се и сешто. Вие сте дечки што сето тоа го правите искрено, не го правите за пари. Дај Боже да имате и приход од сето тоа, затоа што не може да се одржава од џеб да даваш ти 100 години пари. И ова енергија ваша, убаво е што ја пренесовме денес до нашите гледачи. Се надевам дека, еве, како кажа ти, битолски подкаст, што сакаме да биде европски. Сакаме да биде европски, сакаме да си го истакнеме нашето што е за фалење. Имаме многу случаеви кои што треба да ги пофалиме. Се надевам дека ќе има и многу заинтересирани приватни бизниси, општина, Министерство за култура за вашите идни активности, затоа што оваа емисија може малце е за да кажеме се, ве викат, бевте гости, така, бевте, ве видов на телевизија. Бевме и во Сител, да, и Да, бевте. Се надевам дека ќе бидете медиумски поприсутни, тоа е доста битно, затоа што на интернет горе Па и не само медиумски, да си имат свадби, изнајмувајте ги, јавувајте се. Да. Не одат само на свадби, ако славиш и развод, сигурно и за развод ќе одите, што? Ќе му најдете некоја повеќе пукање ќе има. Да. Како рече, а од Перо Куро беше песната, Перо Куро има и за развод, може некој, ако не ќе напише. Не го имам прашано. Прашај го, сигурно има нешто. Да. Така да, ако имате уште нешто што сакате да кажете, да му порачате на гледачите, да се допофалите, да повикате нешто, слободно, ваше, Па, вака, се, ние можеме да кажеме тоа што го правиме ние, го правиме со многу љубов, со многу желба, со страст кон македонската култура, традиција и гордост. И гордост. Да не заборавиме, тоа е најбитното, заради тоа што ова знаме не се носи туку така, тоа мора да си горд на својата држава. Ние си ја сакаме државата, си седиме во државата. Нема бегање. Не бегаме, значи избега. Ќе се вратиш, Гоце. Ќе се вратиш, ќе видиш. Ќе го мотивираме да се врати. Ги покануваме сите млади кои сакат да се занимават или да учат јавање и да ја негуват културата и традицијата, пример, можат да дојдат и да играат ора на свадбите, да бидат дел од нашата кореографија, да. Исто така да ги поканиме за јавање на самата коњаница и да му кажеме дека треба да се трудат, да вежбат и да бидат упорни во нештото за да може да успеат. Чуруче, ти за твојот уникат бенд нешто да кажеш, да порачаш, да те барат по свадби. Прво да ги поздравам дечките од Уникат бенд. Голем поздрав. Да ми се здрави и живи, да. Достапни сме на социјалните мрежи, телефонскиот број во Дај малце телефонот да му покажам на гледачите. Тоа не е телефон, тоа не е телефон. Чекај, ај, подкрени малце, не се кревал ти. Не знам ова колку ќе се запримети. Ова е телефонот на Чурукот. А сигурен сум дека колку тежи, 1 кило. 700-800 грама. 700-800 грама. Не е битна тежината, битна е, брат, дека една недела батерија да не. А, ако му го велам то на женските не ме верват, не е битна тежината. Да. Битна е енергијата што ја носиш. Енергијата, една недела батерија држи, ако сте заинтересирани каков телефон е овој што држи една недела батерија, пишете му, да, пишете му, да. Кумбата има да кажи нешто за телефонот, легендата како. Легендата вели дека кога го потрошил и последниот крушум комитата, мавал со овој телефонот по турците. Затоа го носи сегде. Да. Гоцка, сакам и ти една порака да пуштиш, затоа што ти си во Германија, колку време си? 4 години. 4 години си. Како се осеќаш, сакаш да се вратиш, не сакаш да се вратиш, мислиш дека ќе се вратиш и што би му порачал на сите оние што се таму? Да ти кажам право, јас од првиот ден кога појдов во Германија, сакам да се вратам во Македонија. Ама, знаеш како, тука мора се партиски да правиш. А таму веќе се ти е во термин, си закажуваш термин, ќе си ги завршиш работите што ти се завршени. И мислам дека дур не се смени таја работа, ние не ќе можеме, да речем, поголем дел од граѓаните не би се вратиле заради таја работа. Потполно те разбирам. Таа е една друга тема што можеме друг пат да разговараме 3 дена, на пример, ако сакаш. Може и многу. Ама и зошто да си губиме енергија на таква тема? Не, позитивно. Секој нека си го прави своето, што си го прави и така ќе придонеси, може на некој начин да се сменат нешта. Да, јас веќе Германија се исполнувам со тоа нешто што, знаеш како, Бата ќе му дојде на 3 дена. Конјаницата веќе, да кажам, оди во повисоко ниво и можеме да представиме и во Германија, и во Франција, ете, имаме другар, да речам, со нас што јава. Сега беше во Нимберг, дојден од Франција, од Париз, дојде дури до Нимберг, за да учествува на настан. На настан. Браво, супер, одлично. И се трудиме, некако се трудиме да го негуваме нештото, да не е запоставено. Да не ти фали домата толку многу. Да, да, да. Точно. Е, са коњите ќе ми фалат тие. Тоа, ама има таму штали веќе, може си плаќаш часови. И си бркаш работа. Кефо си го правиш. Кефо, да. Таму се е на плаќање. Си плаќаш. Да, и си добри. Си се задоволуваш. Точно. Бе, ако, брат, не, и тука нека е, ама да е нормално, да не е преку овој, преку оној, преку не знам кој, разбираш. Е, па, драги мои гледачи, мислам дека имавме една уба емисија, ми е кеф што овие и дечки се тука, не само што го прават тоа што го прават, туку и не се наши другари. Си ги викаме другарите во емисии. Другарче. Се надевам дека ќе ги заследите на нивните профили на Инстаграм, на Фейсбук, да видите што е ова што го изназборавме денес. И се она друго што ве интересира и како што спомна Ѓорги, дека ако некој сака да биде дел од нивните настапи или било како, е добре дојден, слободно контактирајте ги. Бара човек што да ги мети лајната. Дури до Крушево, ако треба. Па некој може да. Наместо комуналец ќе ви плати вас. Тоа е. Плюс е уба добротворна работа за убо нешто. За убо нешто. Ма така ми се јави, там, ќе го споделам, а иако не сакав многу да го споделам, пошто ме тргате за јазик. Јас не знам, ништо не тргам, јас прамувам. Ние јаваме и одиме за цапаре и ми се јавуваат на телефон. Баш Јолцо беше сведок на нештото. Кај него, кај него бевме, кај него бевме, пауза правевме, тука ни даде вода, не пречека детето. Браво. Да можеше торти да изваи, ти изваеше. Само работи со машини, салати, брат. Да правеше торти, ќе изваеше торта. И ми се јавува, гледам број. Да, повелете. Абе, вие одите по широк со коњите? Да, одим. Ами тие остатоците што прат, што го прат измето, рече, оти не си ги избирате? И јас му велам, а кој е таму? Абе, тој и тој. Ми се представи, да не го именувам. Ќе се пронајде. Ќе се пронајде. И само правам јас, абе, вие се вака, значи вие сте јавно претпријатие кое се грижи за чистотата на градот и за тоа да биде сите настани да бидат покриени. Не можеш ти едни настани покриваш, други настани кои се во Битола и се од историско значење за Битола да не се покриени. Али добро, нема проблем, реков, ако сакаш, јас ќе пуштам човек, ќе ги чисти, нема никаков проблем. Му правам, а уствари тоа е хумус. Тоа е природно нешто, тоа не загадува ништо. Добро, за изгледот, да, знаеш. Да, ама и настано кај нас беше пријавен, и в полиција беше пријавен настано, и во општина, и во општина, и во сите претпријатија што се Али ние пак си ги чистивме, да ги разрешиме работите, не дека ги напаѓаме само нив, да, дека нас не е проблем да го исчистиме, ама во моментот, брат, кога ќе се одвива нештото, таква тензија, луѓето снимат камери, трчаш, бркаш, обврски, коњите сепак во толку гужва, ме разбираш, мораш да пазиш, да внимаваш, не дај Боже, може да се направи некоја белја, да, да, и сега, испаничи коњ, да. Немаш време, немаш ни доволно, мислам. Ама и вие кога тргнете, тргнете, што сега, ќе застаните, па ќе се враќате да Не е то толку Не, проблем, ние да, зборуваме, ама Турук, има решение, брат. Има. И прво пристапот што го кажа, тој не е таков. Да, да, да. Да, и рекој, ја клајте му гуми од назад на, оти во Нимберг, да речам, во другите европски држави имат како гуми испуштени, да, како гуми испуштени и јас се надоврзав на муабетот, реков, па спонзорирајте се како сте претпријатие, спонзорирајте ги тие гумите веќе. Така, не, за се има решение, ако човечки се разбереш со некој. Али како и да е, ете како што кажа, од година во година, тие некои мани се отклонват и се Ние важно си тераме позитивно, си правиме позитивни работи. Мора да има сопки во нештото што го правиш. Па, како ќе станеш подобар, да. Да, не можеш да станеш подобар. Е, па добре. Не бре, ете јас тука. Чекам сега, виде. Гледаш, вистински се, вистински Јас имам еден за тебе. Јас два имам. Оти ти си поголем. Јас тука да ја одјавам денешнава емисија, затоа што мојот колега не може да се затни од зборање денес, нека го сврти топката. Преинтересна емисија, ние ќе продолжиме да се правиме муабет со овие прекрасни дечки и надвор од студиото сега, ќе се напиеме по некоја вода, а вие да продолжите да не гледате. Чао. А може со една песна да одјавиме? Ба, да. Сите заедно ќе ја пееме, знам дека ја знаете сите. Ајде. Балкански. Не. Не? Битолска, брат, патриотска малку. Која сакате? Локал патриот. Локално, ора. Ако одам во Битола, Ама свири ја. Ќе прошетам по широк сокак. Перце. А на дембел чаршија кафе ќе се напијам. Напијам. Пукај со пишчо. Младост мило ќе си споменам. Чеј, во Кико. Не, бе, Кико, чеј. Ни треба. На дембел чаршија кафе ќе се напијам. Младост мило ќе си спомнувам. И еј, мори моме, како да речам, за Солуна, за Стамбола, неа не давам. Еј, мори моме, како да речам, за Солуна, за Стамбола, Битола не давам.